Со слабеењето на моќта на Отоманската империја, се зголемувале апетитите на другите балкански држави за територијално проширување и приграбување нови ресурси. Во Србија, Бугарија и во Грција зачестила појавата на демагози што изнесувале аргументи со цел да се оправда таканареченото ослободување на македонските територии. Балканските националистички доктрини биле најмоќни во сферите на религијата и на образованието. Македонското население било цел на платеничките чети на балканските држави што крстосувале низ Македонија. Понекогаш било доволно само да се влезе во погрешна црква за да се загуби животот. На политичките елити на балканските држави им било јасно дека приклучувањето на целата територија на Македонија кон една од овие земји било практично невозможно. Затоа се договориле да ја поделат меѓу себе. За дефинирањето на идната поделба, Србија, Бугарија и Грција организирале повеќе средби, од кои произлегле неколку договори за поделба на Македонија. Српско-бугарскиот договор од 19 февруари 1897 година, договорот за сојуз меѓу Кнежеството Бугарија и Кралството Србија од 30 март 1904 година, договорот за царинска унија меѓу Србија и Бугарија од 1905 година, договорот за пријателство и сојуз меѓу Бугарија и Србија од 13 март 1912 година, како и договорот за одбранбен сојуз меѓу Бугарија и Грција од 29 мај 1912 година. За заднината на овие договори најдобро сведочи изјавата на премиерот на Србија, Милован Милутиновиќ: „Ние Србите сме готови на сѐ и ќе влеземе во комбинација со Господ или со ѓаволот ако треба, за да го спречиме решавањето на македонското прашање на штета на нашите животни интереси.“ Почетокот на 20-тиот век фактички само го забрзал процесот на еден вид на изумирање, умирање на Османлиската империја или болниот џин од Босфорот, како што многу историчари го нарекуваат. Значи, империјата де факто е пред колапс, меѓутоа сѐ уште е многу моќна за секоја од новосоздадените балкански држави да се спротистави против неа. И токму заради тој факт, кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век почнува еден процес на договори, односно преговори за евентуалната идна поделба, значи, на тие османлински територии на Балканскиот полуостров помеѓу Грција, Бугарија и Србија. Сета жестокост која што ја акумулирале овие млади држави и сите нивни аспирации ќе излезат на виделина за време на Балканските војни. Македонецот или македонскиот народ почетокот на тие Балкански војни ќе ги прифати, значи, еден начин како нивни браќа кои што се дојдени да ги ослободат и нивните армии, и македонците активно ќе се вклучат во армиите на балканските држави за ослободување на Македонија. Па така, да речеме, во редовите на грчката армија за време на Првата и Втората Балканска војна земаат активно учество околу 20.000 македонци кои што се борат и потоа тие 20.000 ќе продолжат и за време на Првата светска војна. Веднаш по започнувањето на Првата Балканска војна, на 18 октомври 1912 година, Грција ги изнела своите аспирации. Таа ги барала градовите Битола, Лерин, Солун, Серес, Драма и Кавала. Истовремено со војната кај македонскиот народ се појавила надеж за конечно отфрлање на османлискиот јарем, без никаков сомнеж во намерите на сојузничките сили. Главната цел на балканските сојузници било протерување на османлиската војска од Македонија, но распределбата на новоосвоените територии не била дефинирана, а нивните интереси се судирале на многу места. Териториите биле приграбувани според брзината на освојувањето. Договорите склучени пред војната го загубиле значењето, пошто настапил период на нови зближувања и сојузи. Со поделбата на Македонија во 1913 година, после Балканските војни, на почетокот на Првата светска војна, практички се создадоа услови некои од претензиите на балканските земји кон Македонија да се реализираат за тоа време во потполност. Можеби подоцна ќе излезат некои нови моменти кои ќе ја преуредат таа карта, меѓутоа во тоа време практички дефинитивно се урна воопшто идејата за Македонија како самостојна држава или како автономија во рамки на Балканскиот сојуз. Поделбата на трите балкански монархии, Бугарија, Грција и Србија, практички му зададоа еден голема рана на делото на македонската кауза, бидејќи требаше долго време, од десетина, 15 години, да се консолидира македонската политичка сцена, да се унапредат политичките односи меѓу ранливите партии што во тоа време се формираа на македонската сцена, иако таа не функционираше како одделна балканска држава. Но проблемот на поделбата на Македонија не завршува тука. Првата Балканска војна 1912 година, наместо долго очекуваната слобода, Македонците повторно добија сега ново, тројно ропство. Со Лондонскиот мировен договор 1913 година била верификувана првата поделба на етногеографската карта на Македонија. Во рамките на тоа и егејскиот дел на Македонија со најголема територија влегол во рамките на грчката држава. Само источниот дел на Егејска Македонија бил под бугарска окупација, но тоа траело многу краток временски период. Веднаш започнала Втората Балканска војна, која била кратка и се водела помеѓу сојузниците, затоа во историјата е позната и како меѓусојузничка војна. Со тоа Македонија и со Букурештскиот мировен договор од 10 август 1913 година ја доживува втората поделба за многу краток временски период. Зошто е тоа значајно за егејскиот дел на Македонија? Од негативна гледна точка. Започнала првата етапа на етничко чистење на егејскиот дел на Македонија. Особено настрадале населените места во источниот дел на Егејска Македонија. Драмско, Кавалско, Сереско, Кукушко. Кукуш од страна на грчката војска во Втората Балканска војна бил буквално срамнет со земјата. Најголемиот дел од македонците биле или убиени, или под притисок на грчката војска пребегнале, емигрирале во Бугарија. Со тоа фактички започнала првата етапа од чистењето, етничкото чистење на егејскиот дел на Македонија. Но и покрај тоа, мора да се констатира дека македонците биле најдоминантен етнички елемент според сите пописни операции. Без разлика што во пописите различни етнографи ги декларирале македонците како една, односно како друга националност. Втората Балканска војна, водена помеѓу Бугарија од една и Србија, Грција, Османлиската империја и Романија од друга страна, го разоткрила вистинското лице на балканските држави. Поразот на Бугарија и потпишувањето на Букурештскиот мировен договор на 10 август 1913 година значел разнебитување на целовитоста на Македонија и исцртување граници што во историјата никогаш не постоеле. Од таа поделба, најголем дел од Македонија добила Грција. Цели 34.000 квадратни километри, односно делот што бил и сѐ уште е нарекуван Егејска или Беломорска Македонија. По протерувањето на османлиската администрација и војска, грчките власти со сета жестокост се нафрлиле врз македонскиот народ. При процесот на етничко чистење на македонците, прво настрадало населението од градот Кукуш и неговата околина, а подоцна истите мерки биле преземени и во Мелничко, Демирхисарско, Драмско и Серско. Според официјалните статистички податоци, присутни во извештајот за Балканските војни на Карнегиевата меѓународна комисија од 1914 година, грчката жед за нови територии била згасната со палежот на 16.000 куќи и прогонот на преку 100.000 луѓе од нивните огништа. Вака во извештајот на Карнегиевата комисија сведочел 18-годишниот ѕидар Благој Петров од Серес. На 10 јули четворица граѓани на Серес, кои ги познавав, облечени во грчки униформи, ме однесоа во затворот на училиштето. Таму имаше стотина други, Бевме тепани со кундаците на нивните пушки и на повеќето од нас ни беа врзани рацете за нешто како столбови. Еден грчки вооружен цивил влезе и рече: „Не мораме да ги убиваме овие млади момчиња, но ќе им удриме ќотек.“ Инсистираа да останам за да видам како го убиваат татко ми. Дури ми ветија дека веднаш ќе ме ослободат ако го убијам татко ми со сопствената рака. Околу 1 часот го видов убиен со пет удари со кундак. Многумина други беа убиени во исто време. Новоосвоените територии на Егејскиот дел на Македонија биле поделени на три окрузи: Солунски, Берски и Серски, со 18 општини. На чело на новоосвоените територии бил назначен гувернер, кој ја спроведувал грчката политика со помош на 1000 жандарми и полицајци од јужните делови на Грција и од Крит. Првата светска војна донела нови страдања за македонскиот народ во сите три дела на поделената Македонија. Покрај дотогашните војски, во Македонија се распоредиле француски, британски, австроунгарски, италијански и германски трупи. Србија и Грција се приклучиле кон силите на Антантата. Незадоволна од добивањето на најмалиот дел на Македонија, Бугарија стапила во сојуз со централните сили и во 1915 година го започнала својот продор кон Вардарскиот и Егејскиот дел. Низ Македонија се протегал така наречениот Македонски фронт, познат и како Солунски или Балкански фронт. Балканските држави започнале широка акција за регрутација на Македонците во своите армии. Грчката армија во својот состав имала преку 20.000 Македонци, кои без никаква или само со минимална обука биле испраќани на првите линии на фронтот. Истото го правеле и српската и бугарската армија. Заради туѓи интереси, честопати родени браќа се гледале низ нишанот на оружјето. Егејскиот дел на Македонија заличил на голем војнички логор под силите на Антантата. Едмон Бушие де Бел, член на главниот штаб на француската источна армија на Балканот, вака го опишал локалното население. Очевидно е дека македонските словени не се Грци, но и покрај фактот што имаат некои сличности во наравите, верата и јазикот со Бугарите и со Србите, тие се разликуваат и од едните и од другите. Прашајте еден селанец од островска или битолска околија како се чувствува, тој ќе ви одговори 9 од 10 пати Македонец. Затоа словенското население од Македонија треба да биде одделено како посебна народност, чие што име би било македонски словени или скратено Македонци. Некои наши кажуваат дека Грците никогаш не го употребувале терминот Македонија, што не е точно. Тие уште ко 1913 година, кога ја окупираа Македонија, таа територија ја кладоа под еден генерален директорат, се вика на Македонија. Значи, имало име Македонија. Се појавува и весникот Македонија, кој излегува од Солун, тој ми се чини од 20-тите години излегува. Се има и неколку друштва кои се викаат македонски, меѓутоа тоа е тоа. Не постои никаков грчко-македонски идентитет. Не постои луѓе кои се викаат македонци во тоа време, а се Грци. Требаше, значи, да образложуват зошто и како ги ослободиле и зошто навистина со право станале дел од грчката нова држава и зошто со право ги ослободиле браќата Грци во Северна Грција и почнуват да употребуват терминот Македонци, што порано, ако видите, во почетокот на минатиот век, дури и грчките весници, кога станува збор за Македонци, порано самата грчка држава, грчкиот печат тогаш, дефинирале Македонците како друг народ, а не како грчки народ. It's obvious that the Greeks were using what was closer to the reality in the beginning. Naively, they said that these territories were occupied. This was the truth. And then, of course, realizing the mistake, the historical mistake that they made, they tried to change the terminology, and they changed the terminology up to a point. But unfortunately, the first impression is the one that stays. And this does not only go for the occupation of Macedonia, But it goes also about the population, because in the 20s, the Macedonian language was widely used by Greek authorities to describe people that were speaking Macedonian. Δεν το γνωρίζω αυτό, υποψιάζομαι όμως ότι συμβαίνει, γιατί τα πρώτα χρόνια που ενσωματώνεις ένα μέρος και το ενώνεις με την δικιά σου υπηκοότητα, τα πρώτα χρόνια αντιλαμβάνεσαι ότι είναι μια μεταβατική περίοδος που ο στρατός κατά βάση κυριαρχεί μέχρι να έρθουν εκεί πέρα οι υπηρεσίες, οι δημόσιες, το ένα το άλλο. Μήπως με αυτή την έννοια λεγόταν στρατιωτική ζώνη. Και είχαμε και τον Άλφα Παγκόσμιο Πόλεμο τότε. Και το 1916 υπήρχαν συγκρούσεις, Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί, στη Βουλγαρία, στην Κρέσνα, στη Θεσσαλονίκη, μάχες. Επειδή ήταν μια καθαρά πολεμική περίοδος, μήπως με αυτή την έννοια. Later, they realized the gaffe that they made. They realized that this was something that it would backfire against them, and they tried to correct the terminology, and they eliminated words like occupation, Macedonian language, Macedonian population. It's very funny, in a sense of strange, to mention that in the course of 30 years, from 1920 to 1951, yeah, 1951, in all the censuses that the Greek state was conducting in the Aegean part of Macedonia, in every single census, they used a different word to describe the Macedonian population. In the first census, we had Macedonian without any problem, and Macedonian language. In the next census, we had people that spoke Slav in general, people with fluid ethnical conscience, people with, I would call, I'm trying now to remember the exact terminology, people with heavy Slavic beliefs, and we reached the 1951, where no mentioning about Macedonians, Slavic-speaking people, people with solid Slavic beliefs was nowhere to be found in the 51 census. Значи, има серија докази кои Грците намерно ги игнорираат. Значи, овие зборувам посебно за грчки докази кои кажуваат дека нашиот идентитет и нашите луѓе се викале Македонци. Типичен пример, имаме стотици нотариални документи, продажба, Трајко му продава нива на Петко во грчка држава, меѓутоа и Трајко и Петко не зборуваат грчки и пише на документот таму, оверен од нотар во грчка држава, дека Трајко не разбира грчки, ама разбира македонски и овој имавме преводач кој му преводуваше на македонски јазик. Тоа е еден. Имаме други докази, како, на пример, книгата од една грчка писателка Пенелопе Делта, која пишува во својата книга дека националниот идентитет на македонците е само македонски, ништо друго. По Првата светска војна, грчките власти започнале реорганизација на локалната војна и административна власт. На чело на новоосвоените територии бил поставен министер за Северна Грција, кој раководел три дирекции: Источна, со седиште во Кавала, која ги опфаќала Серскиот, Драмскиот и Кавалскиот округ. Централна, со седиште во Солун, во чиј состав влегувале Солунскиот, Халкидичкиот, Берскиот, Воденскиот и Кукушкиот округ. И Западна, со центар во градот Кожани, составена од Костурскиот, Леринскиот и Кожанскиот округ. Во претходната држава, Османлиската империја, не постоела јасно дефинирана поделба на населението според етничката припадност. Но според статистичките податоци, пред почетокот на Првата светска војна, на територијата на Егејска Македонија имало 1 073 549 жители. Од тоа, 30% или 326 426 биле Македонци, а по нив следувале Турците, Грците, Евреите, Власите, Ромите и Албанците. Иако по Балканските војни 30.000 Македонци од егејскиот дел заминале во Бугарија, тие сѐ уште биле бројно доминантни, па грчката држава започнала процес на нивно масовно иселување. Во период од само 5 години, Грција потпишала две конвенции за таканаречена доброволна размена на населението. Првата била потпишана на 28 ноември 1918 година помеѓу Грција и Бугарија. Таа размена не била тајна, но во најголем број случаи не била на доброволна основа. Втората конвенција настанала како резултат на грчко-турската војна од 1919 до 1923 година, во која таткото на модерна Турција, Кемал Ататурк, војно ги поразил грчките мегаломански апетити врз западниот брег на Мала Азија. На 30 јануари 1924 година, во Лозана била потпишана Конвенцијата за задолжителна размена на грчките и турските малцинства, со што од Егејска Македонија во Турција биле присилно иселени околу 300.000 жители со муслиманска вероисповед, од кои 45.000 македонци муслимани. Од друга страна, од Турција биле донесени 538.000 православни доселеници, со што демографската слика на Егејска Македонија засекогаш се сменила. Договорот за размена на население 1923 година помеѓу Грција и Турција е секако без преседан еден од најзначајните настани во историјата на Егејскиот дел на Македонија меѓу двете светски војни. Тогашната меѓународна јавност направила еден опасен преседан со тоа што дозволила размена на население што засекогаш ја измениле етничката карта на Егејскиот дел на Македонија. Согласно одредбите на овој Лозански мировен договор, од Егејска Македонија во Турција било иселено целото муслиманско население без разлика на неговата националност. Меѓу нив дури имаше и луѓе што зборуваат македонски јазик тогаш, биле муслимани, дел од нив заминале за Мала Азија. И ден денес имаме некои контакти со македонци што знаат од кај потекнуваат, значи од Северна Грција денес. Само што стигнаа бегалците, новодојденците од Турција во северната тогаш Грција, се соочија баш со тој проблем. Луѓето што ги најдоа таму не го знаеа грчкиот јазик и така не можеа и тие да се фирмираат во грчкото општество, а тоа грчката власт го разбра и имаше разни реакции од тогашните општини Лерин, Костур, Кукуш и така натаму, бидејќи населението само што беше дојдено од Турција почна да го учи македонскиот јазик, бидејќи само со тој јазик може да комуницираат со останатите, да тргуваат, да живеат, да егзистираат. Грците не биле доминантен дел од населението. Луѓето што дошле во Солун како грчки службеници од доле, од југот, биле едноставно в чудо невидени дека не е тој Солун што тие го замислуваат. И во писмата до нивните семејства, до сопругите, пишувале за едно Солун, вика, ова нема ништо грчко, ова е, тука све се евреи, ориентален град и така натаму. Дури еден од првите гувернери на Македонија, Темистокле Софулис, подоцна ќе стане премиер, во своите наредби до локалните грчки службеници во оној дел од Македонија што ќе влезе во составот на Грчкото кралство, кој што ние, нели, го нарекуваме Егејска Македонија, Грците Македонија или Грчка Македонија, им пишува: локалното население говори на македонски дијалекти. Има многу податоци каде што се употребуваат терминот Македонци, кој што се однесува не на Македонци како што денес ни кажуваат дека се Грците Македонци, туку на локалното словенско население. И покрај тоа, сето тоа ќе се смени со оние настани од 1922, 23 години, доаѓањето на поголем број на православно население од Турција, од Мала Азија во Грција. Кога ќе се додадат и бројките кои што, луѓето кои што се дојдени од другите делови во грчката држава во овој период, значи добиваме една фрапантна бројка од 650.000 нови доселеници. Тие луѓе кои што се дојдени таму се населуваат во егејскиот дел на Македонија и им се даваат, значи, нови имоти, нови куќи, значи, места каде што може да живеат и најчесто се населуваат во пограничните делови, односно према границите со Бугарија и Србија, за да се разбие таа хомогеност на македонското население. На 10 август 1920 година, во францускиот град Севр, бил потпишан договор за регулирање на правата на малцинствата, со кој Грција, пред Друштвото на народите, дала гаранции за почитување на малцинските права на своето население од негрчко потекло. Со ратификацијата на тој договор, Грција се обврзала да овозможи отворање училишта во кои малцинствата би се образувале на својот мајчин јазик, како и да им обезбеди право на учество во општинските институции и право на избор на свои свештеници. Под притисок на Советот на Друштвото на народите, на 10 мај 1925 година, Грција поднела извештај за потребните мерки во врска со правата на малцинствата. Во духот на тој извештај, грчката влада дала налог за објавување буквар за потребите на таканареченото малцинство што зборува словенски јазик. Есента 1925 година, во Атина бил отпечатен Абецедар, издаден на хрватска латиница на битолско-леринското наречие. По тој повод, грчкиот експерт за балкански прашања Николас Зафирис во весникот Елефтерон Вима од 19 октомври 1925 година запишал: Пред нас е букварот Абецедар, наменет за употреба во училиштата што допрва ќе бидат отворани во Грчка Македонија и Западна Тракија за потребите на словеногласното население. По тој буквар ќе учат словеногласните во Грција. Букварот е отпечатен на латиница и е составен од македонско наречие. Објавувањето на Абецедарот не наишло на симпатии ниту во Грција, ниту пак во Бугарија и во Кралството СХС. Грчките националисти го негирале постоењето на Македонците во егејскиот дел на Македонија, а Бугарија и Кралството СХС реагирале во врска со јазикот на кој бил составен букварот, односно тоа што тој не бил назначен ниту како бугарски, ниту како српски, оспорувајќи ги со тоа нивните присвојувања на Македонците како Бугари, односно Срби. Но и покрај печатењето на Абецедарот, само мал дел од тиражот бил испратен во Костурската, Леринската и Воденската околија. Грчката влада никогаш ниту застанала зад неговата дистрибуција, ниту пак отворила училишта на македонски јазик. На надворешен план, Грција пред Друштвото на народите се декларирала дека ги почитува правата на малцинствата. На внатрешен план важела девизата со која се тврдело дека во Грција постојат само Грци. Сите оние жители на Грција што не се согласувале со ова биле подложени на терор, чија што крајна цел била целосна асимилација и денационализација на македонското население. Со издавањето на Абецедарот во 1925 година, грчката држава и де факто и де јуре го признала постоењето на Македонците во рамките на грчката држава. Тоа секако се случило под притисок на тогашната меѓународна јавност, пред се на Друштвото на народите, што е пандан на денешните Обединети нации. Тој учебник бил пишуван од страна на грчкото Министерство за образование, што значи не е пишуван од Македонци по националност. Учебникот бил пишуван на дијалект од егејскиот дел на Македонија, на леринско-битолски дијалект со латинично писмо, бидејќи тоа било полесно да се спроведе како такво. И иако никогаш не влегол во образовниот систем, Абецедарот фактички одиграл огромна улога во дистинкцијата, во потенцирањето на македонскиот етнички карактер на Егејска Македонија. По селата македонски, според, нели, кажувањето на баба ми, на дедо ми, на сите роднини мои, не, како да кажам, не се поставувало никогаш прашањето на кој јазик ние зборуваме. Тие зборуваат, што се тие. Се поставувало прашањето кога ќе отидат нивните, на пример, татко ми, нивните деца кога ќе отидат во училиште и кога се враќаат децата исфрустрирани и на баба ми, татко ми и кажуваше на баба ми: „Ја не разбирам ништо таму, што ми зборуваат. На кој јазик зборуваат таму?“ Знаете, они одеа во грчко училиште и се враќаат децата уплакани, искарани од учителите, исфрустрирани тотално. И сега целото надминување на тој проблем како одеше, нели, како родителите треба да ги смируваат децата, па да им објаснуваат некои работи, како ќе му објасниш ти на седумгодишно дете: „Слушај, ти треба да зборуваш, да почнеш да учиш грчки јазик.“ Зошто? Или ти од денеска не си Ристос, си Христос. Ти не се презиваш од денеска Јавовски, туку си Леонидас. Имаше и разни смешни состојби, ако може да наведам една-две, со именувања на, преименување на луѓе, каде што, пример, две сестри и двете ги стави секретарот, кој што доаѓаше, нели, од Јужна Грција, без да знае дека се сестри, ги стави двете Марија. И така имавме две жени со потполно исти податоци, лични податоци. И потоа трчаа мајките да ги сменат работите и знам уште еден така малце смешен инцидент ќе ви кажам, каде што во едно леринско село ги сменија имињата на двајца браќа, од Ѓорги го направија Ѓоргиос и од Борис го направија Ѓоргиос. Без да знаат дека се браќа, па истрча мајката и вика: „Со двајца Ѓоргиевци како ќе живеем јас дома?“ И тогаш Борис наместо Ѓоргос го ставија Виктор. И така личеше пак на грчко. Почнува да се заострува прашањето околу тоа, ако веќе зборуваш нешто на локално македонски. Почнаа некакви мерки. Подоцна почна да се менуваат имињата по некои критериуми што Грција ги наметнуваше, почнаа да се менуваат имињата на топонимите. На селото, на пример, селото Бапчор, од Бапчор, кое произлегло од некој што направил некој бач, па останало село, го крстија прво Вапсорион, Вапсори. Меѓутоа пак Бапчор, Бапсори, некако беше слично, па дури подоцна тамо некаде, после 30-те години, дадоа ново име Пименико. Значи, селото, името го преименува во друго име, за нас непознато, а такви промени, значи, се правеа и на поситните работи, да речеме, на одредени краеви, на топонимите, едноставно до она мерка до која може да одат, изнаоѓаа нови имиња и ги покрива, односно ги бриша тие наши, да речам, славјански, македонски имиња. Како времето минуваше, така повеќе се влошува, состојбата се влошуваше на животот се, значи, стануваше потежок и во тој смисол сакам да кажам дека тие проблеми, тегоби што ги доживеа нашиот народ во егејскиот дел на Македонија, со промената на топоними, на имињата, со притисокот, со јазикот, кога почнаа да се воведуваат и казнени мерки, па затварање и така натаму, значи, некако претставува еден период кој не може да се заборави. Ако те слушнат нешто со зборување на македонски јазик, на мајчин јазик, односно, тога ги однесувале во тие некои острови таму за да му се одмазнат на тој македонскиот народ, тоа што биле, му давале тоа некои риби, но, масло, рецин, едно друго, солена риба, бакалија, што викаме, таа најсолена, кои ги мачеле со тоа тешко за кој душата барала вода да се напие самиот човек, душата на човекот. Но тоа ги измачувале многу. За жал, имале многу наши Македонци кои издржувале таа мака, дури сами себе се убивале да не ја тргат таа трагедија. Македонскиот јазик бил моќно средство за зачувување на етнокултурниот македонски идентитет и етничка посебност, па затоа бил забранет во сите сфери на секојдневниот живот. Во еленизацијата на јазикот учествувале и војници, и чиновници, и полицајци, и учители, и свештеници, па дури и македонци и гркомани, што им служеле на грчките интереси. Употребата на мајчиниот јазик, дури и во домовите на Македонците, резултирала со тортури, затворски казни и обвинувања за предавства на татковината Грција. Покрај забраната на јазикот и размената на населението, цел на насилната елинизација биле и топонимите. Во 1920 година, Комисијата за топоними подготвила брошура насловена „Совети за измена на имињата на општините и селата“. Под медијаторство на оваа комисија биле создадени локални комисии, што требало да предложат нови грчки имиња за македонските села и градови. Помеѓу 1919 и 1926 година биле сменети имињата на 76 населени места. А по 1926 година, со указот за преименување на градовите, селата и градчињата, биле преименувани уште 945 населени места во Егејска Македонија. Градот Лерин станал Флорина, Воден Едеса, Костур Касторија, Постол Пела, Кутлеш Вергина, селото Герман Агиос Германос, Овчарани Мелити. За сите оние што не ги користеле овие нови имиња, биле предвидени строги казни. По промената на имињата на населените места, биле сменети и имињата на планините, реките и езерата, со што бројот на сменетите топоними до 1928 година се искачил до 1497. Паралелно со ова се одвивала и промената на имињата на поединците. Па така Александар станал Александрос, Павле Павлос, Богдановски Богданис, Божиновски Божинис. За мерките на елинизацијата сведочи изјавата на грчкиот пешадиски поручник Камбурас за состојбата во селото Арменско од 1932 година. Поради нервозата што ме обзеде и која уште повеќе ми се зголеми кога го слушнав селскиот претседател да зборува бугарски, кој тој сака да го вика македонски, го удрив и му препорачав во иднина не само тој, туку и на своите селани да им препорачува секогаш и секаде да зборуваат грчки. Кај домородците во селата владее противгрчки дух до крајност. Мразат сѐ што е грчко и не пропуштаат да изразат таа своја омраза. Според мене, најефикасен начин на асимилација е ако незапалените, како неподобни, бидат протерани во туѓа држава. Внатрешната македонска револуционерна организација, односно нејзините леви и десни струи, имала обид за активности во егејскиот дел на Македонија, но во значително помал број од тие во вардарскиот и во пиринскиот дел. Десните струи на организацијата, под раководство на Тодор Александров и Ванчо Михајлов, покажувале интерес за организирање акции во делот на Македонија под грчка власт, но секоја акција на четниците на ВМРО резултирала со масовен терор врз недолжното население и нов бран на иселување или протерување на Македонците од егејскиот дел на Македонија. Освен тоа, една од главните причини за малиот број оружени акции бил и фактот што областите со доминантно македонско население претежно биле лоцирани во западните делови на Егејска Македонија. Оддалеченоста од пиринскиот дел на Македонија, каде што организацијата била најмоќна, била главната пречка за организирање помасовен отпор. За борба против нивните чети, грчката државна власт создала вооружени одреди, кои истовремено вршеле и терор врз цивилното македонско население. Така биле создадени паравојната формација Грчко-македонска тупаница, Националната организација на младите, организациите Павлос Мелас и Челични шлемови, како и тајната национална организација со јасно дефиниран профашистички карактер. Нивната заедничка цел било уништување на секој обид за одбрана на индивидуалните и колективните права на Македонците во Грција. Според статистичките податоци на едно француско списание за човекови права, само во периодот помеѓу 1919 и 1926 биле извршени 104 убиства, 95 силувања, 3464 притворања, 2327 измачувања, а биле ограбени 1165 семејства. Сето ова поттикнувало нов бран иселување на Македонците во Бугарија, Кралството СХС, како и во Америка и Канада. Значи, во Сите тие тортури што се изведувани врз македонскиот народ, од имотни, физички, јазични, политички и така натаму, не е останато само на рамнодушноста на судбината. Значи, народот е организиран. Уште во времето на спроведување на размената на населението, политичката емиграција во македонската политичка емиграција во Бугарија, формирана после Илинденското востание, дига сериозен глас против ваквите насилни методи на размена на населението и по однос на Лозанскиот и по однос на Нејскиот договор. Има повеќе протести упатени од македонски политички организации и здруженија до Друштвото на народите, до одделните земји инволвирани во политиката за Македонија и слично. Во тоа време, после крахот по Илинденското востание, после 908, 916 година се возобновува работата на ВМРО. Се разбира, како и во претходниот период, има повеќе крила на таа организација кои делуваат во различни насоки, за жал, иако основната идеја им била слобода на македонскиот народ и основање на македонската држава, но прашањето било дали тоа да биде самостојна држава или држава прилепена кон некоја од балканските. Истовремено започнале да дејствуваат и левите сили на организацијата, кои во 1925 година во Виена одржале основачко собрание на ВМРО Обединета, на кое присуствувале делегати од сите делови на Македонија. Пратеник од егејскиот дел на Македонија бил Христо Јанков, кој подоцна станал член и на Централниот одбор на организацијата. Основното начело на ВМРО Обединета било создавање на Балканска федерација, што во својот состав би ја имала и независна Обединета Македонија. Во март 1934 година, основачка конференција имал и разгранокот на ВМРО Обединета за егејскиот дел од Македонија. Седиштето на разгранокот било во Солун, а го раководеле Андреа Чипов, Михаил Кљашев, Христо Галабов и Алеко Тенекеџиев. ВМРО Обединета создала свои ќелии во Ениџе Вардарско, Драмско, Кукушко, Лагадинско, Солунско, Леринско, Костурско и Воденско, со околу 900 члена. Паралелно со обидите за сопствено политичко организирање, Македонците од егејскиот дел на Македонија биле исклучени од политичкиот живот во Грција и од постојаната борба помеѓу републиканците и ројалистите. Единствената политичка организација што покажала интерес за правата на малцинствата била Комунистичката партија на Грција. Во духот на идеите на Комунистичката интернационала, КПГ започнала да го афирмира македонското прашање, па така на нејзиниот шести пленум, одржан во јануари 1934 година, бил заземен ставот дека Македонците имаат право на национално самоопределување до отцепување. Ваквиот став наредната година бил ублажен со намера да се води политика за полна еднаквост на малцинствата во рамките на Грција. Но и во двата случаи, комунистите во Грција ги признале Македонците како одделен народ со сопствена традиција, јазик и култура. Оттаму ВМРО Обединета започнала координација на своите теренски активности во соработка со Комунистичката партија на Грција. Во Ризоспастис, гласилото на Централниот комитет на КПГ, честопати се објавувале текстови за тешката положба на Македонците во Грција. Од 2 до 5 август 1935 година, по повод годишнината од Илинденското востание, весникот Ризоспастис објавил статија во четири продолженија под наслов „Илинден, херојско востание на македонскиот народ“. Соработката одела и дотаму што членовите на ВМРО Обединета се нашле на кандидатските листи на Народниот фронт на изборите во Грција во 1935 и 1936 година. Па така Андреј Чипов бил избран во грчкиот парламент. Во избирачките списоци, зад неговото име, во графата занимање, пишувало Македонец. Во август 1936 година, кралот Георгиос Втори потпишал серија на декрети со кои била официјализирана диктатурата на генералот Јоанис Метаксас. Парламентот бил распуштен, немало најава за нови избори, а Метаксас набргу ги суспендирал уставните одредби со кои се гарантирала личната слобода. По воведувањето на диктатурата, настапил период на јавна елиминација на ВМРО Обединета од политичката сцена. Дел од нејзиното раководство бил интерниран, а секретарот Андреј Чипов бил осуден и подложен на тешки измачувања во затворот Акронавплија. Со диктатурата на Метаксас, асимилаторската политика ја достигнува својата кулминација. Македонците биле прислушувани за да се утврди кој јазик го зборуваат во своите домови. Биле малтретирани во полициските станици, а паричните казни, физичките тортури, казнувањето со пиење рицинус, судските процеси и интернациите во внатрешноста на Грција и на пустите острови на Егејско море станале секојдневие. Диктатурата била погубна не само за македонците, туку воопшто и за политичкиот живот во Грција, затоа што тоа значело стопирање на сите демократски процеси во грчката држава. Под посебни закони биле сите политички партии, особено комунистите, а особено и луѓето кои што се декларирале како македонци. Биле воведени навистина ригорозни закони против зборувањето на македонскиот јазик, кои што оделе до тој степен што грчки полициски службеници во селата населени со македонци прислушкувале под прозорците кој зборувал на македонски дијалект и потоа следувале ригорозни казни од типот на бодење на јазиците на децата, особено со вжештени игли, казна со пиење на рицинусово масло, јадење на лути пиперки, нецивилизирани мерки воопшто непознати никаде во рамките на било која од западните демократии, па и некои други држави надвор од европскиот континент. Со доаѓањето на диктатурата на Метакса во Грција, со забраната на употребата на локалниот, на мајчиниот јазик, навистина е еден период кој во никој случај не може да се заборави, особено со мерките што тој закон ги предвидуваше за еден употребен македонски збор, нели, се одеше и затвор, дури и со месеци, да не речем и години, и старите луѓе, да речеме, 80 годишњаци, 85 и така натаму, мора да одат на училиште за да го учат грчкиот јазик. И се памтат многу кажувања на грчки учители кои беа испратени да ги учат нашите луѓе грчки, тие самите си, како да кажам, правеа приказни од тоа и смешки, бидејќи стар човек на 80 години треба да го учиш ти да учи, нели, туѓ јазик. Во тоа време почнав и ја да учам школо и се сеќавам на една казна од учителот што го викаме Каламбука. Ние заврши часот и излеговме со мојот другар, се качиме на една слива, како деца, и си зборуваме македонски, а поминува учителот, оти он заврши часот и не слушна, и вика: „Слезете одзгора.“ Се исплашиме, се разбира, слегувајќи, додека слеземе ние, он зеде една коприва од тука коренот скина и вика: „Извадете го јазикот, извадете ги јазиците.“ И се сеќавам, со коприва јазикот ми го помине еднаш, два пати, па си отидов дома потечен целиот. До таа мера беа злобни за еден збор македонски, или ќе те казнеа вако, или со рицинуси, или со, значи, ставен на одредени маки, да речам, дури имаше луѓе кои ги обесуваа, што се вика, оздола им пуштеа дим, им пуштеа за да ги казнат зошто зборел македонски јазик. Значи, им една сиромаштија, а од друга страна една тортура. Ваквата политика Грција ќе ја продолжи сѐ до почетокот на Втората светска војна, кога во првите борбени редови ќе ги испрати македонските регрути да го бранат кралството, што настојувало да ги избрише од етничката карта на светот и да гинат за државата, што во текот на претходните две децении ги терала да се чувствуваат како дојденци на својата сопствена земја. Неуспехот на таа грчка асимилаторска политика многу јасно е дефиниран во извештајот на капетанот Еванс, кој како агент на британскиот штаб за специјални операции во текот на Втората светска војна, во периодот 1943 – 1944 година, осум месеци престојувал во западните краеви на егејскиот дел на Македонија. Тоа е карактеристично словенски регион, не грчки. Јазикот дома, како и вообичаениот јазик на нива, по селските улици и на пазар, е македонскиот, словенски јазик. Имињата на местата, така како што се дадени на мапите, се грчки, но имињата што најчесто се користат се сите словенски имиња. Грчките имиња се само еден вид декор што го ставил Метаксас. Грчкиот се смета за речиси странски јазик, а на Грците се гледа со недоверба како на туѓинци, ако не и како на странци во вистинската смисла на зборот. Не е претерано да се рече дека фактот што регионот по природа е словенски, а не грчки, е толку очигледен што не треба посебно да се истакнува.